Чест и задоволство ми е што денеска конечно и во нашето училиште се случи еден и ќе се случи сега еден мощни интересен настан наречен отворен ден на училиштето, кој што за прв пат оваа година се организира ширум училиштава низ држава, кој што исполнат со различни активности и носители на тие активности. Особено ми е драго што денеска гледам дека тука во нашиот училишен двор има голем број на заинтересирани лица кои ќе учествуваат и присуствуваат токму денеска и ќе бидат токму денеска со нас овде, давајќи поддршка на сите овие активности кои што денеска ние како училиште заедно со нашите ученици и родители и наставници ќе ги реализираме. Отворениот ден, значи на нашето училиште, ќе помине со овие лица кои што се тука и кои што несебично дале од своето издвоиле од своето драгоцено време за да бидат токму денес со нас. Особено сакам да упатам благодарност и да го поздравам господинот Ване Маневски, представник од Бирото за образование на Македонија, бидејќи и овој проект се работи во соработка со Министерството за образование, наука, за образование и наука и Бирото за развој на образованието, кој што освен тоа што е поддржувач и координатор на ваквите настани е и редовен гостин во сите училишта, давајќи огромна поддршка на сите овие активности и на учесниците. Сите ние, и големите, и малите, и овие кои што сме тука, и оние кои што не се тука, секако се граѓани на ова, во ова наше општество. И сите ние треба да соработуваме, сите треба меѓусебно да си помагаме, сите треба да бидеме заедно сплотени со нашата држава. Вие знаете дека многу експлоатирани поими денеска се прават и одговорностите. И можне битни се правата на сите тие граѓани во општество. Меѓутоа, уште побитни се и одговорностите на граѓаните. Затоа што, кога има одговорност, во тој случај се движат процесите и сето тоа е за добробит на едно општество. Секако дека клучен поим тука е демократијата. Свесни сме, посебно во здравствените, но тука треба да ја пробудиме свеста и кај најмалите, дека има општества во кои нема демократија, има општества во кои таа демократија е сведена на минимум, но сите ние заеднички треба да се трудиме таа демократија да биде дигната на едно највисоко можно ниво и да навлезе во сите пори на нашето општество. И токму тука доаѓа на ред нашето образование и конкретно предметот граѓанско образование, кој што овозможува да се подигне таа свест, да бидеме сите ние заедно со нашите ученици една движечка сила во општеството. Се надевам дека ваквите отворени денови ќе станат традиција во нашава земја. Ви благодарам на присуството и го прогласувам овој настан за отворен.